Благодарам, претседателке. Со овој амандман ние бараме да се одделат средства за изградба на центар за селекција и рециклирање на отпад кај депонијата Дрисла. Сегашната ситуација е таква што освен за медицинскиот отпад кој што се дроби и се гори, останатиот отпад кој што е комунален отпад се натрупува во санитарни депонии кои потоа се покриваат со земја. И дур се пополни санитарна депонија, дур дојде ред да се покрие со земја, таа претставува и опасност за околината и плюс имаме опасност и од пожари. Лани во септември имавме таква ситуација, па граѓаните и жителите на главниот град и на околните места има прилика да ги вдишат речиси сите хемиски елементи од периодниот систем на елементи, што не е за пофалба. Со рециклирање ќе има помалку отпад за депонирање, а со тоа и ќе се намалат негативните влијанија врз животната средина и со таква цел го поднесовме овој амандман. Благодарам.